Нова борба со пожари денес се водеше во регионот. Хеликоптер утринава гасеше на Осеговските планини кај Галавовица, каде пожарот е пријавен уште вчера, а проблемот ескалира откако силен оган се појави кај Свети Николе и Провишти. Значи на територијата на општината Свети Николе некаде околу Пладне избухна прво пожар во село Орел, а веднаш потоа и во село Малино. Во Малино се уште гори и тоа е зафатено селото. А во село Орел пожарот е ставен под контрола, но ради ветерот пожарот е препрвен на територијата на село Неманици на Кепраната. За жал, ради ветерот оди инака и Ерджелија, па дури инака и градот. Пожарот прави големи штети, а против него се борат пожарникари од неколку општини. На пожарите учествуваат 17 пожарникари од нашата противпожарна станица, доброволното противпожарно друштво од Свети Николе, помош стигна и од општина Штип и од општина Велес и доста доброволци од местното население. Се надеваме дека во наредниот период ќе биде ставен под контрола пожарот, а на лице место дојде и директорот на ЦУК Стојанче Ангелов, кој што вети дека ќе дојде еден хеликоптер на територијата на село Неманици, пошто таму е и бранат. Каков епилог има во наредните часови е неизвестно, но голем потенцијал се насочува во намерата пожарот што побргу да се локализира и совлада. Пожарот е причина што уште во раните попладневни часови мирис на чад се чувствуваше и во Штип.